подалеку од Бога, од верата, многу лесно ги прифаќаме понудите од нечестивиот, разните искушенија. Често пати во животот свој, уназад па и сега, и секој ден, ние слушаме по светот што се случува. Денеска ова време е време на беззаконие. И Господ кажал, меѓу многуте кажувања за последните времиња, знаците, вели, кога ќе настапи време на беззаконие, ќе се прават беззаконни работи, лоши работи, работи против Бога, против човека, ќе гледате, вели Господ Бог, но нема да може ништо да правите, тоа да го промените. Полно пати кога слушаме за разни незгоди по светот, кога слушаме за војни, некој ќе се сожали на тоа што се случува таму, народ што страда, што ги убиваат луѓето. Но полно пати, нели, ете така, кога сме сами, кога размислуваме за Бога, општо за ова што се случува, така бистро доаѓа и дури се прашуваме: Господи, зар е можно ова да се случува? А се случува. Духовен мир немаме, имаме вера, кој колку, но далеку од неа. За Бога си спомнуваме само кога ни е тешко. И колку одрекнувања, за жал, од нашите кои се нарекуваат Македонци или без разлика православни, кои живеат со векови, значи, нашите предци, кои со верата останале, ја сочувале земјата, ја сочувале верата, ја сочувале нацијата своја, се гордеа со тоа, а нашиве денеска изроди во својата татковина, на кои ништо не им е свето и без да дојде да видат, одрекнуваат. И во Хрватска, после Втора светска војна, во Хрватска, Меѓугорје, како беше тоа место, каде таму што има усташите испотепани Луѓаници, православен народ, после Втора светска војна, тоа колку е вистина, тоа наше не го толкуваме, се јавила Богородица на овчарчиња. И таму они направија чудо. Од каменото место направија цркви, згради, направија светини. И таму доаѓаат луѓе од цел свет и им велат: „Овде ја видовме Богородица.“ Они не ја гледаат, они кажуваат, вика: „Овде Богородица ни се јави.“ И веруваат, а ние гледаме со свои очи, но, како што рекол Господ, очи имаат, не гледаат, уши имаат, не слушаат, разум имаат, неразумни сме. Бидејќи духовноста ни е многу слаба, далеку од Бога, од верата, и сѐ што ни се случува, и работи кои ни се случувале и случуваат, и што ќе се случуваат, сѐ е поради нашата грешност,